По 21 година во Бугарија повторно е отворена темата за најголемата корупција, кога дури 10 министри требаше да ја напуштат владата, вклучувајќи го и премиерот Иван Костов. Повод е телевизиско гостување на американскиот експерт Стив Хајке, кој изјавил дека лично во куфер на тогашниот председател Петар Стојанов му ги донел сите компромитирачки материјали, а овој ги фотокопирал.